Осоговци дури во четвртото коло покажаа дека имаат екипа за респект, која токму против лидерот на табелата ја пружи најдобрата партија во новото првенство. Веничани пак со седумте бода се најпријатното изненадување во првенството, што сѐ заедно ветува возбудливо дерби на Никола Мантов, во кое битка ќе се води за секоја топка, секоја педа на теренот, сѐ до последниот свиреш на судијата. Навивачите на Слога и на Осогово сигурно ќе прифатат нивниот миленик да изгуби два други натпревари само да го добијат лутиот ривал. Во Штип, Брегалница прва го откри резултатот во 59-та минута, а стрелец беше Митрев, кој прецизно стрелаше со глава по изведениот корнер од десната страна. Осогово изедначи во 65-та минута, стрелец на голот беше Далчевски по одлично нафрлената топка од корнер. Слога во Виница одигра нерешено против фаворизираниот Кожув и, се чини, го оствари посакуваното на овој дуел. Гостите први погодија по еден неконтролиран удар на Зумровски, а голот на Иванов беше вистинско ремек дело, бидејќи нафрлената топка од Митров одлично ја зафати на 17 метри и ја смести во горниот лев агол на гостинскиот голман Картов. Еве ги резултатите од четвртото коло. Во Штип, Брегалница, Осогово 1:1, Слога 1934 Кожув 1:1. Во Росоман, Росоман Каменица Саса 3:2. Во Пешчево, Кит Го Тиквеш 0:3 и во Прилеп победа Плачковица 0:0.